По 10 години од поставување на темелите, привршува изградбата на храмот во виничкото село Истибања, посветен на светиот маченик Стефан. Овој храм нема ктитор, туку сѐ што е направено е само од верниците од Истибања, кои во поголем дел се иселени, односно живеат и работат во странство. Е изградена конструкцијата, покриена е со керамиди. Надворешниот дел уште не е завршен, но веруваме дека оваа година и тоа ќе се заврши со фасадниот дел. Додека внатрешниот дел на храмот е веќе фреско живописан, поставен е иконостасот, иконите се готови. Имаме уште некои работи, како што е подот и полилеот, лустерот, да го земеме внатре. До осветување на храмот недостига уште многу малку, па затоа се апелира до сите хумани граѓани и фирми да помогнат овој објект комплетно да се заврши. Желба на свештениците и сите жители на Истибања е тоа да се случи час поскоро и секако да се зголеми бројот на крштевки и венчавки во новиот храм. Крштевки некаде минатата година имавме 12, венчавки многу слабо. Се надеваме дека со осветувањето на овој храм ќе имаме уште повеќе. Лани имавме две венчавки, оваа година имаме најавено неколку. Прашуваат луѓето кога ќе се освети храмот, за да дојдат овде во новиот храм да се венчаат. Па здравје Боже, се надевам дека во најскоро време ќе го осветиме, за да може да служи, нели, најповеќе за крштевки и за венчавки. Ако сѐ оди според планираното, веројатно е дека храмот Свети Стефан во Истибања ќе биде осветен до крајот на оваа година.